Повреден шумски полицаец кој пробал да спречи нелегална сеча и транспорт на дрвена маса во Преспанскиот регион. Настанот бил пријавен во СВР Битола, полициска станица Ресен. Настанот се случил околу 10 часот и 30 минути, кога две возила на шумска полиција од Ресен со седум шумски полицајци, додека превезувале дејствија за спречување на нелегална сеча и транспорт на дрвена маса, во местото викано Избишки долишта, при контрола на трактор со приколка, натоварен со дрва, се обиделе да извршат контрола над истиот. Во тракторот се наоѓале две машки лица, приколка натоварена со дрва и моторна пила. Шумските полицајци се обиделе да ја одземат моторната пила, но лицата давале отпор. Во препирањето едно од лицата успеало да се оттргне од местото на настанот и подоцна се вратило со мотор. На лицата им било објаснето дека тракторот и приколката ќе им бидат одземени и биле известени дека требало да ги однесат во дворот на шумската полиција во Ресен. Тракторот тргнал напред, а возилата на шумска полиција по него. Лицето кое претходно се оддалечило се вратило со моторот спротивен правец, го препуштил тракторот и го фрлил моторот пред возилото на шумската полиција, со цел да го попречи нивното движење. Шумските полицајци излегле од возилото и продолжиле пеш да го следат тракторот. Командирот на шумската полиција го стигнал тракторот, успеал да се качи на него и на возачот му наредил да застане. Возачот се оглушил, извадил нож и замавнал кон командирот. Командирот скокнал од тракторот и паднал на земја. Возачот на тракторот ја отпуштил приколката, а тракторот го напуштил местото на настанот. Приколката поминала врз долните екстремитети на командирот, при што истиот се здобил со скршеници на нозете. Истиот е пренесен во клиничка болница во Битола. За настанот известено и јавното обвинителство, додека увид е извршен од страна на Крим техника при полициската станица во Ресен. Од СВР Битола информираа дека ќе превземаат потребните мерки и активности за расветлување и документирање на настанот.